знам и јас, кој што и јас на 30 ајвар нема да правам. Бошначкиот јазик, ниту босанците, ниту бошнаците, односно босанскиот јазик, ни треба камшикар. Ни треба некој од ЕО и НАТО да дојде овде и малку да не подсреди. Минува петиот ден од официјалната кампања, но што досега ја одбележа? Дали слабата посетеност на владините митинзи, силната дипломатска офанзива на високи странски гости или неколкуте црни бисери на премиерот? Како и да е, но дискурсот на провладината кампања засега е едноличен и непрепознатлив. Најчесто употребени термини во кампањата остануваат ЕУ и НАТО, а од Северна Македонија, новото име на земјата, нема ниту збор. Познавачите на состојбите се поделени околу кампањскиот вокабулар. За новинарот Цветин Чилиманов, едностраната скапа кампања е преполна со влаги и најнизок дискурс, наспроти неформалната, искрена, чесна и модерна антикампања за бојкот, која без никакви средства се води на социјалните мрежи. Професорот и поранешен амбасадор Алајдин Демирипак со сосема спротивен мониторинг. За него, оние кои се против воделе ниска, цинична и провокативна кампања, наспроти владината која за Демирие европска и јасна. Од Амди Байрам до Зоран Заев видовме дека тука нема нека голема разлика во начин на размислување, зборување, изразување. Брутална, вулгарна, примитивна кампања за сега видовме. Скапо платена, со тешкаши кои што се дојдени тука да не заплашат и да не подкупат, и со провидни лаги кои што мислат дека стопати ќе ги повторат и народот ќе ги проголта. Има нешто софистициран речник, софистицирана кампања во оној смисол што тие веќе се замислиле во Европска Унија и нешто многу софт, како многу големи европјани разговара. Сметаат дека така ќе го придобијат гласот на народот. Чилиманов и Демири поделени во толкувањето на природата на лапсузите и испадите на премиерот Заев во кампањата. За Чилиманов, камшикот е природен израз на тоа како Заев ја разбира Европската Унија, а за Демири, проблемот е што премиерот е емотивен политичар кој честопати го губи патот и го надвладуваат емоциите. Чите на вистина го разбираат тој однос како подчинетост, односно сублогација, не го разбираат како партнерски, односно суверена самостојна држава, која што станува партнер во ЕУ и НАТО, туку како наистина локален губернатор на ЕУ и на НАТО пратен тука, кој што ќе накамшикува нас, а тие ќе го камшикуваат него кога нешто кога за тоа ќе има потреба. Во неговите упади, веројатно емоционални, има и моменти кога он се плаши да леле многу ги има овие другите, како ќе ги победиме и така натаму. И тогаш излегува на виделена оној негов мрачен дел, закани, казнувања и што ја знам кражби, што во суштина повеќе зборува за него као емоционален политичар. И неспомнувањето на Северна Македонија, новото име на државата, кој неслучајно го нема ниту во референдумското прашање, се толкува различно од двајцата. Демири вели дека тука нема никаква намера, туку само баласт и грижа на совест на владата. За Чилиманов, ова е делот манипулаторската владина стратегија. Таа грижа на совест и стравот дека може да не успее референдумот ги спречува се уште да го употребат тој термин и мислам дека не се ни навикнати уште. Треба време тоа да дојде. Се бидуваат швирцарски да не е протнат северна, без да ја спомнат на ниту еден билборд, на ниту една кампања, и апсолутно се бидуваат да го изложат и изманипулираат гласот. До сега мина само една четвртина од кампањата. Ако по утрото денот се познава, единствено што е јасно е дека не очекуваат уште 14 денови полни со нови странски државници и притисоци. Познавачите очекуваат приближувањето на денот Д и референдумот да го заостри и дополнително вулгаризира и онака нискиот дискурс на кампањата.